Овој викенд стартува пролетната полусезона во втората македонска фудбалска лига со натпреварите од 16-тото коло. И во пролетниот дел од сезоната ќе може да следите второлигашки фудбал на М-Нет телевизија, со што продолжи одличната соработка помеѓу М-Нет телевизија и Фудбалската федерација на Македонија. Во рамки на првата пролетна рунда, дербито на колото ќе се игра во Струмица, каде Беласица ќе се соочи со Охрид, дуел на два конкуренти за влез во Прва лига. Детон Плочковица ќе има лесна задача против последно пласираниот Големо Коњери, меч кој ќе се игра на градскиот стадион во Радовиш. Во Гевгелија ќе биде соочувањето меѓу Кожув и Брегалница, соочување на два штипски тренери, тактичко надмудруување на Иван Варадиновски и Владко Костов за освојување на трите бодови што е императив и за двете страни. Дербито на Истокот ќе се игра во Кочине, каде ќе се соочат Осогово и Каменица Саса, додека пак разнишената победа на домашен терен ќе го пречека фаворитот Новаци. Шкендија Рачиново ќе има лесен старт на пролетниот дел на домашен терен против Преспа, а пак Скопје како голем и апсолутен фаворит ќе гостува во Виница кај Слога, додека пак Тетекс ќе биде домаќин на Вардар Неготино. Битката за влез во Прва лига ја водат Охрид, Шкендија Рачиново, Брегалница, Беласица и Скопје. Првиот има директен влез во Прва лига, вториот и третиот играат бараш за влез во Прва лига. Последните пет екипи испаѓаат директно во Трета лига, а пак екипите од 11-тото до деветото место ќе играат бараш за опстанок во Втора лига.